повеќе од една година за преглед на мамограф. Штипјанки се приморани да патуваат до Кочани, Свети Николе или Скопје. Причина за неработењето на овој апарат кој е единствен во Штипската клиничка болница е дефект на графичката плоча. Делот од Јапонија е порачан уште во октомври, но тој се уште не е пристигнат. Се правдаат од болницата. Во тек е набавка на делот кој што не стасува. Имаме еден единствен областен сервисер и за тој апарат. Меѓутоа, за мене не објаснени и не разбирани причини, ние сме често во контакт со сервисерот, се уште го немаат набавено делот кој што треба да го крадат како би го ставили мамографот во функција. Мамографот е релативно нов и беше инсталиран во 2015-тата. Тогаш поради старата и дотраена апаратура, покрај штип ваков софистициран апарат добија Кочани Белес Македонска Каменица Радовиш. Раното и навремено детектирање на карциномот на дојка е од голема важност за намалување на смртноста кај жените. Бројка која од година во година е се поголема. Статистиката покажува алармантни податоци. Годишно во државата се откриваат околу 1000 ново заболени жени. И најголем дел од нив се од источниот регион.